Одронот од 700 кубици земја и карпа на регионалниот пат Берово-Струмица паднал ноќеска во 2 часот по полноќ. За време на одронот од планината Огражден на патот немало возила. Но сообраќајот е целосно во прекин и возилата се пренасочуваат по споредниот пат кој во текот на ноќта бил приспособен. Се работи на отклонување на овој одрон, а истовремено правиме и девијација, за да не се сообраќајот дојде во прашање, значи сепак ќе се одвива сообраќајот. И рачунаме дека до вечерните часови барем една лента ќе биде оспособена и сообраќајот ќе се одвива. Дел од луѓето кои денес патуваа по оваа регионална делница, изненадени од големото свлечиште на планината Огражден. Имам неколку пати одено за двориште, ама одрони не сум видел, ама таков одрон како што е овој, стварно е голем и страшен. Поради обилните врнежи на снег и дожд кои деновиве ја зафатија целата држава, постои опасност од нови одрони на патот Берово-Струмица. Од Македонија пат апелираат возачите кои се приморани да се обраќаат по овој регионален пат да возат претпазливо.